Dobro jutro od mene, zdravo, zdravo. Ne znam kako si ti, ja sam fantastično ponedeljnički raspoložen, evo pijem kafence i imam dosta raboti da spodelam sa tebe. A če zboruvame v slednji period za predpremačke greški i kako da gi nadmineš, odnosno sve to ona ljudje to što me prašuva postojano. Si vikam, ajde parno, namesto da odgovaraš jedno po jedno, sedni ovde ka snimi, pušti si live i objasnuvaj koliko možeš da zboruvaš. Dobro utro, Mendo, i dobro utro na site. Ajde da započneme to već. Vo plan mi je, bidejći postojano dobivam prašanja, postojano me prašuvaat ljudje to, koga će napišeš knjiga, imaš li napisano knjiga, imaš li ovo, imaš li to. Mi pišuva, ама не можам, реално не можам да стигнам да одговарам на прашањата кои што секој ден ми ги упатуваат, како да вработам луѓе, како да изградам системи, зошто да градам системи, сега е време или не е време. И викам, ајде тогаш, секој утро, од сега па натаму, не ветувам колку, но ќе се обидам колку може повеќе да се дружиме. И овој половина час или 15 на 20 минути, колку обично луѓето патуваат од дома до работното место, ќе се обидам овој период да ти дадам мотивација, да ти дадам инспирација за да можеш да го подобриш работењето во својот бизнес и секако да не биде ова само празно зборување. Гледај што можеш од ова да примениш во твојот бизнес, оти секако дека едно правило, една препорака не е применлива за секој бизнес. Па од тука те повикувам, се што ќе ти дадам некој совет, нешто што ќе ти звучи или изгледа интересно, применливо во твојот бизнес, само запрашај се дали ова ќе одговара и ќе биде применливо во твојот бизнес. Рожица, добро утро, се надевам дека конечно се врати. Од пате шествието, добро утро, Аце, па да започнеме. Секој еден од нас кој што некогаш се решил да се бави со бизнес, најчесто луѓето започнуваат бизнес од желба или од фрустрација, односно од незадоволство. Кај некој немам нели некоја анализа спроведена и нормално дека нема никаква поента и да спроведеме, но ако размислиме дека поголем дел од луѓето може би работеле на почетокот некаде, не биле задоволни од работното место, како што поминувало времето, може би не биле задоволни од приходите, не биле задоволни од условите, може би едноставно почувствувале самите причина, односно можност нели, да напредуваат, а тоа работното место не им го овозможувало, односно менеджерската структура може би не предвидела кариерен развој за вработени, и од тука голем дел од луѓето кои што се чувствуваат способни, луѓето кои што чувствуваат дека можат нешто самите да постигнат многу повеќе во нивниот живот, се одлучуваат и започнуваат бизнес. И ова велиме дека е од незадоволство, нели? Да не зборувам сега кои се тие мисли кои што се вртат обично кај луѓето во глава. Знаеме дека произлегуваат од незадоволство од менеджерскиот тим, од односот со собственикот, од еднолични досадни работи, од немање на ред работа, дисциплина, од препуштање цела фирма на обично на еден двајца клучни луѓе, не дека нешто се посебни, туку само имале поголем интерес, поголем храброст, може би за разлика од другите не сакат да се досадуваат на работно место, па превземаат одговорност и на тој начин нели луѓето се охрабруваат да започнат собствен бизнес и викаат нели, па ако се тоа го работам за друг, зошто не гледам причина да би го работал ова за себе, барем ќе одам на работа кога сакам, ќе се вратам кога сакам, ќе можам да заработувам и да донесувам одлуки самиот, од друга страна, сам сум си одговорен колку јас ќе заработувам или нема да заработувам, па со оглед на тоа и фактички го диктира темпото, нели? Што се случува понатамо, чекор по чекор, не брзаме. И сега ова велиме дека е од задоволство, нели? Супер. И сега имаме и втора група на предприемачи кои што одлучуваат да започнат собствен бизнес, кои што одат од задоволство. Не мора да работале некаде, може би работале, не е битно. Но овие луѓе имаат некој сон, сакаат нешто повеќе од животот, воопшто не ни размислувале некогаш во животот да работат за друг. Некој може би веднаш на почетокот по завршување на средно образование, факултет може би, како и да е. Нели? И уште на самиот почеток или додека уште се на мали нозе, сонуваат да започнат собствен бизнес и ова се најчесто луѓе од две крајности. Едната крајност е може би семејство кое се борело за живот, за екзистенција односно, се извинувам. И уште од мали нозе ги слушаш дома како се нервираат, како се караат, не стига за ова, не стига за тоа, нема ова, не може тоа, чекај ова, па размисли подобро и си викаш ти, е, ја кај ќе пораснем, мојме мајката, ќе започнам собствен бизнес, оти ја ваков живот не сакам.
И вториот дел, втората група, тоа се луѓе кои што едноставно имале пример личен во нивното семејство, нели, родител предприемач, мајка предприемач, и века, па јеби га, зошто би бил ја да работам на друго место, кога види моите родители работаат така, и сето ово што го зборувам, обично е на подсвесно ниво, ние не сме свесни и не размислуваме на такво ниво. Ако тргнеме од фактот дека луѓето воопшто не размислуваат, туку им се вртат истите мисли по 5, по 100 години истите, тоа значи дека сето ова што го зборувам, сето се случува на несвесно ниво. Супер! Значи, како и да, дали едната варијанта, ти си од едната варијанта, дали ти си од другата варијанта, дали си започнал собствен бизнес од болка или од задоволство, не е битно, значи бизнисот е веќе официализиран и тргнуваме со работа. И што се случува подоцна? На почетокот имаме елан, имаме енергија, нели, треба, детево се родило, сега треба отеднаш сите да се грижиме за него, нели, не е битно дали плаче, не е битно дали има храна, дали нема храна, не е битно ти кога си станал и цел ноќ дали си спиел, уопште не е битно дали тоа, не знам, се разбудува на 15 минута, крека, вика, едноставно твое, мило ти е, и ти се обидуваш да бидеш најдобар родител. Е, буквално на идентичен начин се однесуваат и предприемачите на самиот почеток, каде што воопшто не гледаат, воопшто не размислуваат колку време работаат, кои се клучните работи кои што ги работаат, што работаат, како работаат, колку вложуваат време, пари, ресурси, енергија. Значи, воопшто не е битно. Во оваа фаза е битно само да преживее новороденчето, кое што во овој случај се вика твој личен бизнис. Значи, како бизнисот расте, како ние како родител на тој бизнис, односно творец на тој бизнис, почнуваме да превземаме 100 улоги во тој бизнис, така почнува заморот. Што значи тоа? Епа, ако си родител, сигурно ме разбираш, а тоа е дека поголемиот дел од теретот паѓа на тебе или на сопругот, сопругата, брачниот партнер, небитно, затоа што покрај тоа што имаш работно место, покрај тоа што имаш бизнис, покрај тоа што имаш семејство, пријатели, социјален живот, се грижиш за здравје, за спорт, за забава, за се останато, е супер арнома, сега си и родител. Значи, обавуваш 1001 куп работи, и кои што тек, со текот на времето веќе почнуваат да ти стануваат нервоза, не можеш да постигнеш веќе се отеднаш, нели? Супер. Или парафразирано во бизнисот, ја давам две метафори за да ти биде полесно да сватиш што се случува со твојот бизнис. Значи, кога доаѓаме во бизнисот, ние сме еден, двајца или само еден вработен или двајца, тројца, немаме распределба кој што ќе работи, како ќе работи, немаме план на активности, туку се трудиме, нели, детево заплачало, остај све, стај му пелени. Детево, не знам, плаче за храна, остај се, не е битно, дај му храна. Значи, дошол клиент, остај се, не е битно да го служиме клиентов. Некој нарачал нешто, ние бргу сите се трчаме да ја нарачаме таа роба, трчаме по цена, трчаме да ја дистрибуираме, не е важно ништо, телефонот звони, тројца трчат по телефонот, нели? Како, каде ќе се јави некој импулс и ние реагираме на тој импулс што побрзо да го решиме. И во оваа фаза, нормално, ние сме најпаметниот и се мислиме дека самите можеме се да сработиме и се обидуваме да наметнеме една култура кај што векаме, вие сте глупи, јас знам се. Од друга страна, сакам и вие да работите како мене, ама ја немам појма како работам, немам правила, немам ништо, ама јас сакам вие да бидете како мене. И ова, ако ти се случува, не е ништо страшно, кај секого се случува, па и кај мене се случувало. Значи, се тоа што го зборувам е сосема нормално. И сега одиме понатаму. Сега, веќе не си само тој работник кој што си работал во минатото, немаш само 8 часа, току денеска обавуваш 100 работи. Обавуваш продажба, нели? Треба нешто да се продаде. Продажбата е крвоток во бизнисот. Ако немаш продажба, атрофира мускулите, односно нема циркулација во крв, во самото тело и телото умира, што во овој случај компанијата или бизнисот, ако нема продажба, нема готовина и прашање на време само колку тој бизнис ја обстои, нели? Сега, се во целиот фокус ти е на продажба. Ајде, трчај по клиенти, дошол некој, бргу услужи го, телефонот зазвонел, трчај, размислуваш ти каде да дојдеш до клиенти и цел фокус ти е на клиенти. Е, арно, ама сети се дека бебе во твое, што се вика бизнис, не е само продажба, туку, нели, има и вработени. Па сега, ајде, решавај ги проблемите на вработените. Тие не знаат што треба да работаат, ти не си им кажал добро, си се прибрале, некако сте се состаеле, се трудите да работите. И едноставно препрашување, па на телефон зборуваш со луѓе, со клиенти, по друга страна зборуваш со
вработените, по друга страна составаш понуда, па некој те секса пет пати понудата ти чинела, не ти чинела, преправи ова, дотори тоа, и на тој начин ти имаш сега куп време, кое што треба дополнително да го вложиш. Дур си се свеснал, понуди фактури, уплата, исплата, 100 телефони, 15 мейлови, 200 дистракции, другари, пријатели те викаат на кафе, и така денот помина, летна, дур сватиш ти, оп, дошло 4 часот, ајде бргу на ручек, и другите луѓе, твоите родни или другари, пријатели, продолжуваат понатаму со спорт, со забава, со кршење кревет или телевизија, а ти мораш да се вратиш да доработеш, а ти не ти стига денот, о, ти ништо не си сработал. Сега не си тој работник од кој што работал нешто, туку сега си се и се што, јарно, пошто немаш 10 раци и 10 глави, сега мораш да работаш се и се што. И ова е фаза лудило. Зошто викаме лудило? Затоа што нити ти си задоволен, знаеш што правиш, нити луѓето околу тебе знаат што прават и тие се задоволни, ниту клиентите од другата страна не се задоволни, зашто често забраваш, често не прекажуваш што треба, не запишуваш што треба да им кажеш, што не треба да им кажеш, и од друга страна имаш сега уште еден поголем притисок, кај што ни еден не е задоволен. Само да направиме пауза малу, да не биде монолог. Е, супер! И сега доаѓаме до следната фаза, која што вика, идеме, детево застанало како и да е некако на нозе, не плаче сега, појќе спие, а со тоа и ти малку појќе имаш време, па одмараш појќе. Меѓутоа, тоа што ти сега појќе одмараш, тоа не значи дека ги правиш клучните активности, туку едноставно сега бараш време за одишка. Па викаш у пичку матер, пројдоа 2-3 години, мозокот ми застана, одмор не видов, викенди не видов, ништо не сработав, пари што нема, нема, ајде малу барем да се опуштам. И почнуваат луѓето, ајде кафенце, ајде кафеана, ајде викендче, ајде троши готовината, ајде троши она што имаш за работка, вамо доцни не плати, од шупливо во празно, од не знам лево на десно, и на крајот почнува второто полувреме, односно втората фаза, кај што викаме, ајде да кажеме условно кажано, пубертет, каде што се чувствуваш дека можеш сега да пливаш и да работиш во овие случаи, во овие фази, не ти е ништо изненадување више, се знаеш, нели, стопати ти се случило клиенти да ти, се, да ти не се задоволни, вработените да сгрешат, ќе ја исправиш работата, дома веќе дигнале рака од тебе, нити за ручек те чека некој, нити за вечера, за викенди, сега ќе дојдам, само уште ова да завршам, одите вие, ја ќе дојдам, и така почнува животот да станува испреплетен. И ова е фаза во која што најголем дел од предприемачите никогаш не излегуваат од оваа фаза и цел живот понатаму продолжуваат да функционираат на овој начин. Што значи тоа? Дека се однесуваат како во пубертет. Они самите се бунтовни, никој не им чини, ништо не им е опрајано, никој нив не ги разбира, они се трудат за семејството, за децата да обезбедат, капитал да обезбедат, за плати се грижат, за се грижат, и да се чудиш, сите се незадоволни, и тој незадоволен, нервозен и тој, нели, или таа, небитно собственико зборуваме, здраво Мики, и на крајот сите се нервозни и, нели, остануваме понатаму. И сега, овде кај ја прават често луѓето грешката, наместо да застанат и да се изолираат едно ден, два, три или недела, и да речат, окей, добре, очигледно дека некаде грешам, очигледно дека не може никој околу мене да биде незадоволен, па и ја да бидам незадоволен, не може 100 луѓе да бидат во грешка, очигледно, јас како собственик на тој бизнес или како татко на ова дете, логично дека некаде имам грешка, ајде да застанам и да видам што може, каде е таа грешка да ја најдам, нели? Супер, е, ова е луѓето кои што не го прават, предприемачите, и држат бизнес под 100 години, и ова е фаза никогаш не ја прават, односно мал дел од нив ќе ја направат. И сега што е клучно овде? Клучно е да застанеме и ова ќе ти биде порака и вежба за денес, а тоа е да седнеш и да размислиш кој е тој готов проект, го велиме ова, или некој вели како треба да изгледа крајот, односно, нели, кога почнуваме, ние немаме широка слика, немаме јасна визија што ќе правиме со бизнисот, нели, битно е да заработаме некој денар, битно е да исплатиме плати на време, битно е режиските трошоци да ги платиме, битно е семејството да го зедениме, обичната, нели, она екзистенција, да кажам, и останато. Е, сега, понатамо како да се расте, како се шири бизнисот, ние размислуваме на производ, размислуваме на услуги и останато, но ние немаме цела јасна слика што сакаме да биде бизнисот кога ќе заврши. И ова е фаза, клуч,
кој што да слободно можам да кажам, одлично искуство, дека дури 99% од предприемачите со кои што сум имал прилика да соработувам до ден денес, ниту еден нема појма како треба да му изгледа неговиот бизнис на крај. Или ова ти е во превод, како да викнеш архитект и му векаш супер, ајде нацртај ми куќа. Он ти вика како сакаш да биде куќа, нема веза, ти нацртај па ќе видиме како ќе биде. Знаеш, нацртај ми 2-3 варианти ти, па ќе видиме што е, и он црта нешто по негово, и он ти носи цртеж и ти му кажеш, не, за ова немам пари, не, за ова немам место, не, за ова е многу е големо, не, ова не, многу е мало, значи и се мачите, двајцата се малтретирате и не можете да најдете идеален дом за тебе. На крајот, некој од вас ќе се откаже, архитектот е сигурно прв, а втор ќе бидеш ти, затоа што, нели, ќе се откажеш од идејата, да кажам, и продолжуваш понатаму во бизнисот. И ова е начин на кој што највеќе функционираат, значи не знаат како треба да изгледа ова за конечен бизнис. Е, сега, кога ќе кажам како треба да изгледа конечниот бизнис, тоа мислам следно. Во каков објект ќе се работи? Како ќе изгледа тој објект? Каде ќе биде магазински простор? Каде ќе биде приемно оделение? Колку луѓе ќе имаш на приемно, колку ќе имаш во магазин? Кои системи ќе ги користиш во магазин, ако користиш магазински? Кои информацијски системи ќе користиш? Каков тип на информацијски систем? Кои, да кажеме, нели, кои производи и услуги ќе се произведуваат кај тебе, а што ќе користиш од надвор? Што сакаш да работиш ти, а што мислиш дека едноставно е подобро да ангажираш друга фирма како подизведувач? Кој маркетинг стратегија ќе користиш, што ќе лансираш и кој треба да биде крајот? Колку вработени ќе има? Дали ќе делуваш локално или регионално, или ќе делуваш во цела држава? Дали може би на Балкан, Европа, цел свет? Дали ќе продаваш онлайн, офлайн? Значи, дали ќе ти треба маркетинг директор за Европа, за цел свет? Дали ќе ти треба директор на продажба за Европа или цел свет? Дали ќе имаш втор менеджмент, трет менеджмент? Дали ова ќе го лансираш здравје како франшизен модел? Дали може би ќе го продаваш како франшизен бизнес, да кажем, модел? Дали може би ќе одлучиш цел овој бизнес кога ќе го состееш да го продадеш? Значи, едноставно, може би ќе сакаш да го расчепкаш на акционерско друштво во кој што ќе имаат удели твоите деца, твоите клучни луѓе во бизнисот, твојот менеджмент тим. Дали може би ќе го разделиш на да кажам, на помали удели, каде што и други инвеститори ќе можат да учествуваат во инвестициите за твојот конечен излез, како треба да изгледа тој проект. Значи, цела јасна слика, буквално, како треба да изгледа или велиме прототип на тој бизнис. Е, ова луѓето не застануваат никогаш да го изцртаат на хартија, да го направат прототипот по сегменти, кој идеален клиент, каде ќе се ширијат. Значи, кога ќе добиеме цела слика, а цела слика би требало да изгледа, да кажеме, од прилика, како буквално во сите 9 сегменти да го составиш и точно да знаеш како на крајот треба да изгледа. И сега знам, ќе речеш, како ќе знам сега ја од сега, до крај како ќе изгледа, е па логично дека нема да знаеш, но поентата е да го нацрташ и да го напишеш сега како што го знаеш. Како сега го замислаш со овој ти, со овој памет, со овој искуство, како сега го гледаш, а нормално дека тоа е прототип, нормално дека не е тоа конечна дестинација, не си стоп, можеш да се смениш, луѓето менуваат партии и партнери, па не ти идеава за бизнис, слободно можеш и ти да ја промениш, што значи како ќе одиш, ќе добиваш повеќе искуство и знаење, така ќе ја прошируваш таа визија, но ќе се држиш повторно во рамките на она крута голема визија што ти е, како треба да изгледа тој прототип од конечен производ. Сега гледај се што се случува. Кога сега имаш, знаеш дали зградава ќе биде на 100 спрата, на 5 спрата или на 1, сега можеш да ангажираш архитект. А кој е тој архитект? Ти си тој архитект и твојот менеджмент тим. И сега, ајде да видиме од другата страна како формираат најчесто бизнис предприемачите. Они почнуваат да работат, нели, сам или суште со двајца тројца, потеднаш им станува просторот тесен, па ајде да земе уште 10 квадрата, па ајде да го смениме дуќанов за уште 100 квадрати, па ајде да земе стан под кирија, па здравје некојаш да купиме. А што викаш да земе лизинг, па наш стан да биде, ајде ќе земе, па ќе земат стан. Па сега ќе купат уште еден дуќан или ќе земат под кирија. Па сега производството се зголемило, па нема место, каршија. Па почнуваме да пуштаме појата или стреја, ај вие работајте сега малку овде, па по еден месец, два, бе, шефе, заварна, лавно е надвор шо правиме, оу, пичку матер, дај овде кров да пуштиме, ајде одма телефоните, нели имаме пари, немаме пари, па пушти кров, па ајде сега вие чукајте, работајте овде,
Па дошле луѓе во други, а бе вика, чукавме, работавме овде, сега ова нема, не собира робава кај да ја ставаме, ау, пичку матер, подрум ми треба, објект ми треба, кај да најдам подрум, е, да нема перо, кар ше објекто најдопрашаме, идеш кај перо, па вика, перо немам, ама има Живко, Живко ти вика, само што го издадов, види кај Весна, идеш ти кај Весна и ти вика, Весна, ама знаеш, 100 квадрати ми е подрумот, ама 20 ќе користам, малку има влага и викаш, у пизду матер, дај го, само да завашам работа, зошто робава почнува да се расипува и негде морам да ја складирам. Добро. Сега ти ја ставаш робата таму и сега што стана фирмава, гледај. Од едно дуќанче, па станаја 3, па станаја од еден магазин станаја 6, па од една стреја станаја 16, па почнуваш цело мало да го закупуваш и на крајот ни самиот не знаеш кај ти е ни роба, ни производи, ни здраво мила, не знаеш ништо, бога ми, ништо, кај ти е се е распарчено на таму рамо и на крај си изгубен. Е, ова е проблемот што најчесто од предпримачите го прават. И сега викаме, супер, ако е ова логично, ти не можеш се да предпоставиш, но дали ова ќе тера вечно или не? И овде имаш две фази. Едната фаза, еден тип на предпримачи ќе одлучат и ќе речат, у пичку матер, мора да најдеме наш објект, наше е наше, ќе платјам лепи сол ќе јадам, ако треба ќе направам свој објект, нели, ајде кирија, не кирија, туку кредити и парт лизинг, стај го се што треба, добро, и ќе изгради објект, и тоа не велам дека е лошо, тоа е едната варијанта, и они ќе дојдат у објектот, ќе се префарлат супер, и втората варијанта е, нели, се викаш, ајде намали со работа, откажи ова, порно бевме, дур бевме тројца, сега не се знае кај сме што сме, додека бевме помала фирма, барем имаше и пари, сега што дека правиме толку промет кој нема пари за нас, се утепавме од работа, откај станавме 50 души нема контрола, се утепавме од работа, порно бевме кај работавме двајца, порно е двајца кај работаме, бар знаем ја сам што има што нема, и се враќаат назад. И сега да видиме што се случува во двете варианти. Во едната варианта кој ќе се префрлат овие со стар памет, со стари навики во нов објект, на крајот доаѓаме, имаш супер објект, ама не знаеш што да прави овие таму. На крајот ќе видиш што се случува, а тоа е сите продолжуваат на стар начин, што значи дека зафаќаат ко индијанци. Едно ќуше ќе напикаат 300 чуда, една страна ќе фаќаат, па таму ќе напикаат 300 чуда и за кратко време објектот се протвара у циркус, значи буквално ко подрум и на крајот од толкав објект пак повторно се работаат у двате квадрата, зошто? Затоа што дојди еден остај, дојди друг остај, дојди петти остај, никаква стратегија и организација и на крајот се станува каша по пара. Оние предприемачи кои што ќе одлучат да направат ред работа дисциплина, супер перфектно ќе изгледа објектот, а и единствен проблем кој што ако не се направат системи, јасни процеси и процедури, во тој случај се јавува да објектот е супер, ама луѓето не знаат што да прават во него, нели не знаат како да го водат, па ќе видиш околу еден се вртат 10 души, а останатиот простор е празен. И сега доаѓаме до заклучокот до денес и да не ти затрошам премногу време за да направиш резиме. Значи, што е поентата? Поентата денеска сфативме дека секој бизнес почнува со хаос и тоа е сосема нормално. Ништо не можеш да предвидиш премногу однапред и тоа е сосема нормално. Заклучивме дека предприемачите започнуваат собствен бизнес заради болка, односно нервоза, незадоволство, што кажа што се, или од желба да постигнат нешто ново. Но причината по која што ја отвориле, не значи дека ќе успеат затоа што едниот имал ваква причина или другиот имал таква причина, туку зависи сега дали кога нели ќе го растат ова бебе и плаче постојано, дали кога ќе имаат прва можност да застанат и дефинираат широка слика како ќе изгледа нивниот бизнис во иднина. Дали добро ќе се заангажираат и посветат време да ја изготват таа цела широка слика, дали ќе биде тој бизнес франшизен модел, дали бизнесот ќе биде за продавање, дали може ќе го направиш како наследство за твоето деца, да кажем, нели? Дали може ќе го направиш како акционерско друштво, со удели, значи ти имаш милион и еден облик, но можност, но поентата е како тој ќе изгледа на крајот. И ако оваа фаза ја немаш, 100%, значи ова не е 99, 100% те очекува, а тоа е да работаш цел живот,
денот те води тебе, а не го водиш ти денот, затоа што немаш план, немаш што ќе се работи овој квартал, не знаеш кои цели треба да се остварат до крајот на годината, со тоа не знаеш што треба да се прави на неделна база, не знаеш што треба да правиш на дневна база, затоа што немаш јасна слика што треба да направиш. Кога би имал јасна слика и ја расцепкаш на помали делови, во тој случај точно знаеш на секоја дневна база дали ти со активноста кој што ја правиш на дневна база се придвижуваш кон целта на твојата фирма која што се вика готов производ или едноставно ќе продолжиш по старо, трчај мочај на таму наваму и на крајот да не ти стига денот и никој да биде задоволен. Значи, да не должам премногу, се надевам дека ти користи ова. Се гледаме утре исто во 7:30 часот. Ако ти се допадна сето ова што ти го зборувам, сподели го, кликни, лайкни, коментирај за да помогнеш и на други луѓе. Одговори ги вежбите, оти утре те чека нова вежба, немој да губиш време да оставаш за утре, за заутре и се слушаме, се гледаме и ти посакувам супер, фантастичен, понеделнички, расположен и продуктивен и ефикасен ден. Поздрав од мене и секој добро. Чао, чао.